Pozdrav na sve dečki, dobrodošli na kanal na Nightmare. Dobrodošli dečki, konačno vo novo video. Odnosno, kako što gledate i po samiot datum, 1. декември сме, т.е. јас кога снимам сме уште 22. Али вие гледате 1. декември, значи дечки, дојде конечно декември, дојде тој период кога ќе се снима влогмас. Е сега, пред да започнем со видеото дечки, сакам само да ви најавам да ве упатам на тоа што ве следува. Значи, сакам да ви најавам моја нова песна која што ќе излезе декември, прв месец од декември, т.е. прв викенд, мале прв месец од декември. Прв викенд од декември одам да ја снимам песната, значи ќе снимам во Скопје и се тоа, значи преекспот, за разлика од досегашните многу на повисоко ниво и појако и се тоа, али отом потом, значи ќе се ќе би полек. Добро дојдовте во првиот влог, ќе ова е прв влог. Ско гледате вие, ова е 1 декември, фактички прв влогмас. Тие што ме пратат на Инстаграм, кој не ме прати... Тие што ме пратат знаат дечки дека најави влогмас. Се нафаќам дечки на еден преголем предизвик за мене, пред се зошто преголем предизвик, заради тоа што јас како што знаете порано сум снимал дејли ово оно и ми е било поприлично успешно секогаш, али овој пат е потешко заради тоа што правев мобет со Лаки и тој ќе снимам влогмас. Така да, јас во декември треба да снимам точно, т.е. да едитирам и снимам плюс, значи треба да снимам 32 мои видеа, и да едитирам точно 62 видеа и, т.е. не 31 видео да снимам за мене, да едитирам 62 видеа и да направам 62 тамнейлов. Што му иде 124 некаде се вкупно проекти. Ова е за мене, значи искрено, превозбуден сум за овој влогмас дечки, поради тоа што секој година сум сакал и секој што сум бил онака као, еј, нема шанс, да направим еден влогмас кој што ќе биде 31 ден, 31 видео. Што барам од вас? Од вас барам дечки ново видео да коментирате што сакате вие да гледате во овој влогмас. Значи тие што ме пратат на Инстаграм знаат дека ставив, дека почнувам влогмас за неактивност, пошто знаете многу долго време бев онака во овој период. Сакам да ви се одолжам со влогмас, значи сакам да ви се одолжам со тоа што ќе направам еден месец цел продуктивен, цел јак, значи 31 видео, од кој има и песна, значи мора да се нагласи дека и песна излегува тој месец. Доста ќе биде напорен, доста ќе биде тешко заради тоа што треба да снимам спот таму да одам, во меѓувреме треба видеа да излегуваат, поскоро ќе дојам треба реакција на реакции да снимам, па треба да снимам нели behind the scenes да монтирам и сето, и тоа треба се да биде во текот на. Значи јас додека ги правам сите тие работи треба да излегуваат други видеа, така да ќе биде доста тешко и при тоа и за Лаки нели да едитирам. Што барам од вас? Од вас барам дечки во дескрипција, тоест во коментар да ми пишете што сакате да гледате. Значи што сакате да гледате овој влог? Нема да бидат видеа од типот на пренкови така работа, значи повеќе ќе биде смирен контент заради тоа што поприлично сум дома. Сега барам моментално и плюс сметам дека сега баш новогодишно таквите видеа ми се поинтересни и мислам дека може да се изадат доста добри видеа. Од прилика нешто ќе биде во смисъл Q&A планирам да снимам, планирам значи оно влог, например некој баш влог мас, значи кој е крас имейлка едно друго и така некој, значи повеќе статични видеа, па влогови, значи такви некои слични работи ме сваќате. Пишувајте ми ве во коментари, предложувајте ми што сакате да гледате овој период и овој влог мас, нели се тоа како што го кажав и пред тоа. И сакам во коментари дечки да пишете мотивацијски пораки, значи мотивирате ме да продолжам заради тоа што преголем предизвик ова за мене, претежок предизвик, али ќе го успееме заедно. И уште една работа е, секое видео што ќе излезе дечки да огледате, да оставите лайк, значи ете ако не може да огледате или ако ете ви с досади да кажам, лайкнете само, значи помогнете ми, дадете ми мотивација да продолжам и да издржам до крај, заради тоа што навистина не е мала работа, навистина е преголем предизвик, вакво нешто се нафати, каде што треба, значи урнебесно да се работи цело време 24/7, така што ете. Влогмас отпочна, как ще гледате, ова е 1 декември, сме ова е влогмас 1, фактически няма да бе така подпишен, ке бе друг ще подпишен, но али нещо ке бе се опочнуваме или со лесно нека не или нещо, значи во той фазон, битно опочнуваме на вистина дечки, така да, ете, лайкнете го и ова видео, поддържувайте ги видеото, що ги излегуват секој ден во 8, значи главно нещо не кажа е таймингот, секој ден во 8 ново видео от мене, секој ден во 8 ново видео, да се гази, значи ке пробваме да издържаме най-ако ще можеме и верувам дека ке успееме во тоа, што го почнав и се надам дека ќе поддржам, се надам дека на крајот месец навистина добри резултати ќе има од сето ова. Оставете исто така субскрајб, значи обавезно субскрајбнете се, споделете овој канал дечки да качиме субскрајбер, значи ако некој од вашите другари например не ме знае или слично, слободно шернете, значи нека види и он некој интересно видео, нека се субскрајбне, субскрајбнете се и вие проверете дали сте субскрајбнати, да изгазиме, значи може и некој гивавеј че нешто да направиме, ќе видиме, значи не знам уште ништо, али во план ми е да се снима и да се работи најако овој период. Така да, пак ќе кажам, тоа е тоа за овој влогмас, лайкнете го овој видео, субскрајбнете се на каналот обавезно, проверете дали сте субскрајбнати, а нека се видиме со некој од наредните видеа во текот на место. Фактички со ново видео веќе утре и веќе секој ден, нели, сите 31 ден. Ще еднаш посакайте ми среќа и тоа е тоа. Се гледаме дечки, ве сакам сите. Поздрав. И заследете ме на Инстаграм за сите новости. Поздрав.